кајсии против висок крвен притисок. Истражувањата покажуваат дека храната богата со калиум е клучна за неутрализирање на штетата од прекумерното внесување сол. Зошто сувите кајсии? Богатство со калиум. Во 100 грама суви кајсии има дури 1162 милиграми калиум. За споредба, тоа е речиси три пати повеќе од бананите. Механизам на дејство. Калиумот помага во исфрлање на натриумот од телото и ги опушта ѕидовите на крвните садови. Ефикасност. Внесот на овој минерал може да го намали притисокот до 14 единици кај мажите и 10 кај жените, дури и при исхрана со многу сол. Како влијае солта? Натриумот од солта предизвикува задржување вода во организмот. Ова го зголемува волуменот на крвта и создава дополнителен притисок врз артериите и срцето. Други извори на калиум. Покрај кајсиите, корисни се и бадеми и спанаќ, компири и банани. Заклучок. Сувите кајсии се одличен природен лек, но доколку имате хроничен висок притисок, задолжително консултирајте се со вашиот лекар. Воздушест колач со вишни. Овој едноставен десерт се подготвува брзо со помош на обична чаша како мерка, а резултатот е мек и сочен пандишпан. Потребни состојки. Чаша од 200 милилитри. Основа: четири јајца, една чаша шеќер, една чаша масло и една чаша млеко. Суви состојки: две чаши брашно, еден прашок за пециво и една лажица павлака. Овошје: околу 400 грама исчистени вишни. Подготовка накратко. Смеса: изматете цврст снег од белките и шеќерот, па додајте ги жолчките, маслото, млекото и павлаката. Нежно со шпатула вмешајте ги брашното и пецивото. Прво печење: половина од смесата печете ја 5 минути на 180 степени. Овошје и завршница: врз полупеченото тесто наредете ги вишните, извалкани во брашно, прелијте со остатокот од смесата и печете уште 25 минути. Брз совет. За да остане колачот воздушест, брашното секогаш мешајте го рачно, а не со миксер. Оставете го да се излади природно пред да го посипете со шеќер во прав.